Драги пријатели, како кандидат за пратеник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, мојот патриотизам е насочен и кон перспективно и економски стабилно Берово. Развојот на туризмот е стратешка економска гранка, компонента на платформата 1198, изборна програма каде што велиме луѓето на прво место. На страна 182 од платформата започнува поглавјето под наслов „Македонија атрактивна туристичка дестинација“, со целосен фокус за обнова, реизградба и повторно отварање на целокупниот туристички потенцијал на Македонија. Токму тука е лоцирано и Берово, со развој на туристичката инфраструктура и посебни форми на туризам, ќе постигнеме развој на урбаниот, здравствениот и активниот туризам, промовирање на малешевската трпеза и еколошкиот потенцијал. Во секое годишно време, малешевските планини си имаат посебна убавина. Единствено е неопходно и потребно човечкиот фактор да даде дополнителен импакт на целокупниот процес на развојот. Јас лично во туризмот ја гледам перспективата на малешевијата. Јас сум угостител, човекот што со целото мое семејство работиме токму во делот на развојот на туризмот во малешевијата. Од таа причина искрено се восхитувам на платформата 1198, каде што на страна 189 е запишано: „Туристичките работници на прво место“. А тоа значи модерна едукација на сите чинители во развојната компонента на туризмот. Во оваа прилика сакам да потенцирам неколку сегменти опфатени во платформата 1198, со кои се предвидува промена на концептот за ловство и риболовство, зашто малешевските планини и Беровското езеро се одличен потенцијал за развој, а тоа значи одговорно управување со дивечот, безбедност на ловот и зачувување на животната средина, како и поддршка на риболовците и промовирање на овој популарен спорт. Предвидуваме кампинг туризам, што е светска практика, урбан туризам преку што е можно поголем број на целогодишни локални настани во урбаниот дел, како и руралниот туризам и етнотуризмот и низа на други облици за кои Малеш има итекако потенцијал. Продолжуваме со авантуристичкиот туризам, езерски туризам, планински туризам. Тоа се сегменти кои се вградени во малешевските планини и само со добра и обмислена организација и промоција, заедно со угостителскиот еснаф од малешевијата, ќе допринесеме до постигнување на нови успеси во нашата фела. Мощне значајно е имплементирањето на објективни критериуми за категоризација на сите туристички објекти во зависност од потребите и новите барања на туристите, намалување на административните процедури во туризмот, акцент на ефикасноста и воведување на е-услуги. Мои сограѓани, мојата порака до сите вас: ве повикувам да одвоите време и внимателно да ја проследите платформата 1198. Програмата е богата со проекти, идеи и решенија. Ве уверувам дека сѐ што е предвидено и ќе биде реализирано. Во вашите раце е иднината на нашето Берово, но и иднината на нашата Македонија. Да не дозволиме други да ни ја кројат судбината, да останеме одговорни и да го потврдиме резултатот на 8 мај. Ви посакувам убав ден, токму тука од преубавото Беровско езеро. Ви благодарам. Промените во твои раце. Македонија повторно твоја. Заокружи број 2.